Здрав! Добро дојдовте во новото издание на емисијата Црвило. И за денеска со нашата екипа ви подготвивме доста занимливи содржини кои што се надевам ќе го задржат вашето внимание. Не го менувајте каналот. Ја враќа енергијата, го подобрува расположението, влијае на подобар сон, ги облажува психолошките желби за храна и ја буди креативноста. Ја зголемува продуктивноста, ги зајакнува мускулите и имунитетот. Толку многу придобивки и само една и толку едноставна активност – одење. Дали знаевте дека одењето е поздрава од трчањето? Дали знаевте дека одењето е поздрава од трчањето? Доволно е да излезете надвор и да пешачите и веќе сте направиле многу важна работа за потрошувачката на калории и здравјето на срцето, но ако ја прилагодите брзината, ги затегнете мускулите и барате нерамен терен со угорнини и удолнини, дополнително ќе ги активирате главните мускулни групи и ќе работите на нивно зајакнување. Кога ќе го комплетирате сето ова со медитативен елемент, прошетката ќе ви го подобри расположението, ќе ви ги расчисти мислите, па дури и може да ви помогне да спиете подобро. Зошто е поздраво одењето од трчањето? Луѓето кои трчаат со брзина од 10 км на час или побрзо секој ден, всушност се изложени на ист ризик од срцеви заболувања, како и оние со седентарен начин на живот. Сепак движењето со полесно темпо, како што е брзото одење или лесното џогирање од 1 час до 2,5 часа неделно, може да го намали ризикот за 25%. Размислете за тоа. Тоа е само половина час на ден во работните денови. Подобро за имунитетот. Трчањето со интензивно темпо во долги интервали, како и други интензивни физички активности, го зголемуваат нивото на одредени воспалителни протеини, што негативно влијае на имунолошкиот систем. Друга причина за забавување. За време на една студија, ризикот од хипертензија, диабетес, висок холестерол и срцеви заболувања беше помалка и луѓето кои практикуваа брзо одење во споредба со тркачите. Подобро за апетитот. Трчањето троши повеќе калории, сепак е веројатно и стимулација на апетит. Истражувањата покажуваат дека интензивниот тренинг не прави многу гладни и дека не сме задоволни од вообичаените порции храна. Овој феномен не е толку чест по одење. Рутината за нега на лице која ќе ви обезбеди сјајна и здрава кожа вклучува неколку чекори. Начелно не постои конкретно правило за тоа колку точно чекори треба да има во рутината и кои производи конкретно треба да ги користите. Чистење, тонирање, серум. Кои се основните чекори за нега на лице? Гледаме во продолжение. Чистење, тонирање, серум. Кои се основните чекори за нега на лицето? Запомнете, хидратацијата е клучна за добро негувано лице. И сите чекори кои ќе ги преземете, како и производите кои ќе ги употребите, треба да придонесат кон таа цел, лицето да е потполно хидрирано. Чистење на лице. Чистењето на лицето е можеби најважниот дел од негата и наутро и навечер. Со чистењето 2 пати на ден ги отстранувате бактериите, нечистотиите и сите честички кои од загадениот воздух застанале на вашето лице. Бирајте благи и нежни производи и мијте го лицето без исклучок наутро со пена или некој друг благ производ, а навечер одвојте време и двојно исчистете го лицето. Двојното миење подразбира едно миење со производ на маслена основа и второ со гел, пена или слично благо средство за миење. Иако можеби ви се чини претерано, овој метод на двојно чистење на лицето прави огромна разлика кај сите типови кожа, но особено кај масна, комбинирана и кај кожа склона на акни. Голем дел од борбата со акни, например, започнува со убаво исчистена кожа. Тонер. Тонирањето на лицето е чекор кој ќе ја постави основата за добра хидратација на лицето. Тонерите можете да ги користите 2 и повеќе пати на ден на чисто лице.
како прв чекор кој ќе обезбеди баланс на кожата. Ова е особено важно доколку користите средства за чистење лице кои имаат и активни состојки кои се малку груби за лицето. После кој тонерот ќе дојде како мелемна рана. И секако, не ја заборавајте кремата. Кремите за лице најчесто содржат состојки кои прават еден вид на бариера на лицето која ќе овозможи сите оние убави работи кои сте ги ставиле во претходните чекори да останат внатре и да си ја завршат работата за која се наменети. Со кремата за лице вие и ќе обезбедите дополнителен чекор за хидратација, но и ќе му помогнете на лицето да ги искористи сите активни состојки со кои сте го нахраниле претходно. Она што треба да се запомни е дека серумите или третманите, колку и да би изгледаат дека се хранливи, тие не може да ја заменат кремата и дека таа си има своја функција која придонесува кон крајната цел. Постојат различни видови на креми за лице кои одговараат на различни типови на кожа и треба внимателно да се одберат, имајќи ги предвид сите специфики на секој тип на кожа поединечно. Циметот се сметал за луксузен зачин во средновековна Европа. Арапите го транспортираа по обемни копнени патишта, а само богатите луѓе можеле да се го дозволат. Денес циметот може да се најде во скоро секоја кујна, но овој обичен зачин може да даде многу повеќе од малку вкус во колачите. Позитивно влијае на здравјето. Еве како циметот влијае на здравјето, гледаме во продолжение. Како циметот влијае на здравјето? Циметот има антимикробни својства кои се корисни во лекувањето на акните. Овој зачин може да убие бактерии и габи кои предизвикуваат промена на пигментацијата. Исто така е одличен извор на моќни антиоксиданти кои го штитат вашето тело од оштетување предизвикано од слободни радикали, што може да предизвика воспаление на кожата и да доведе до појава на акни. Ги намалува брчките. Слободните радикали исто така можат да придонесат за предвремено старење на кожата, предизвикувајќи брчки, пигментација и промена на кожата. Антиоксидансите во циметот го забавуваат овој процес со заштита на клетките. Циметот дури може да го зајакне производството на колаген. Одлични причини да го зачините медот со цимет. Може да го намали ризикот од срцеви заболувања. Според истражувањето, додавањето од цимет во вашата исхрана може да го одржи здравјето на вашето срце. Во студијата, стаорци кои јаделе диета со висок цимет 12 недели добиле помалку тежина отколку глувците кои јаделе мрсна храна без цимет. Диетата со многу масноти може да доведе до срцеви заболувања, а додавањето малку цимет во храната може да помогне во ублажување на овој ризик. Помага при слабење. Циметот е богат со растителни влакна. Тоа ви дава чувство на ситост и ви помага во борбата против желбата за храна. Исто така го зајакнува метаболизмот, бидејќи вашето тело троши повеќе енергија за обработка на зачини отколку за друга храна. Може да ја подобри меморијата. Циметот може да помогне во одложување на старењето на мозокот и намалување на оксидативниот стрес на мозочните клетки. Се покажа дека зачинот дури и подобрува некои симптоми на Алцхајмерова и Паркинсонова болест. Често ви се случува да се потрудите околу својата коса и да ја пеглате, но многу брзо таа повторно изгледа како да не сте направиле ништо. Прекршена, изгужвана, надигната. Што треба да направите за вашата коса да остане што подолго права? Како до сјајна пеглана коса? Што треба да направите за вашата коса да остане што подолго права? Купете соодветна пегла. Не треба да штедите освен ако не сакате целосно да си ја оштетите косата. Побарајте препораки на интернет или прашајте ги фризерите каде набавуваат по најдобра цена и квалитет. Подесете ја температурата. За тенка и оштетена коса од 250 до 300 степени, за нормална коса 300 до 350 степени, за кадрава коса или дебели влакна 350 до 400 степени. Подгответе ја косата за пеглање.
Користете шампони и регенератори кои ќе ја заштитат косата. Освен тоа, редовно ставајте и маска за коса која ќе го спречи сушењето и пукањето на косата. Одвојте време, поделете ја косата на неколку делови и секој прамен пеглајте го поотделно. Немојте да брзате, малку повеќе трпение во овој случај се исплати. Ако сакате да оставите малку повеќе волумен, немојте да ја пеглате косата во близина на коренот, започнете од висината на вегите. Пеглата чистете ја редовно, немојте да ја пеглате косата мокра и немојте да ја користите секој ден. И за во ова издание нашата Ана Нага ни подготви мејкап туторијал. Гледаме во продолжение.
Беретката е прекрасен моден додаток за секоја комбинација, а причината зошто лежи во фактот што токму овој детал го прави одлична алатка за создавање на различни и специјални стајлинзи. Имено, можете да носите француска беретка во комбинација со женствени, елегантни и рафинирани аутфити, но и оние повеќе откачени, кои ќе ја нагласат комбинацијата на некомпатибилното. Исто така, многу е важно да изберете боја што е сосема произволна, но ви предлагаме да се држите до неутрални или светли тонови. Освен што изгледа одлично, беретката е тука и за во лошиот ден на косата, затоа што ќе ја поправи и најлошата фризура и ќе постигне интересен визуелен впечаток на едноставен и впечатлив начин. Почитувани, се надам дека и со денешното издание успеавме да го задржиме вашето внимание и бевме занимливи за вас. Следното издание, наредниот петок во истото време. Се гледаме.